Bir damızı çıkarmaya baskopya, çıtırla boyanı. Пиано. Имав само 2-3 години, кога прв път ги прашав моите. Зашто вие сите гледате, а мене не ме научивте да гледам? Се збунив. Не знаев што да ми одговорите. Јас се збунив уште повеќе. Зашто се чудите? И поставив едноставно прашање. Тие ми веле, тоа што не гледаш, не е пречка да бидеш човек. Други кога ќе ме среднеа на улица се плашаа да ми кажат од кога не сме се видали. Зошто? Што мисля? Кога ќе се налутам, ќе плачам и денес не можам да најдам на друг. Во градинка децата ме прашуваа, ти си болна и затоа не гледаш? Не знам. Се прашува дали сум болна, дали си да ми измислуваат приказни? Не прашав болна. Мисля да ќе ме харам. Еден ден кога дојдов дома и реков на мајка ми дека сакам да возам кола. Ема ти никогаш нема да можеш да возиш, ми рече. Мисли дека ме лаже. Отидов им го кажав истото и на татко ми и на сестра ми. И тие ми рекла дека нема да возам. Им се налути. Си гледав како и мајка ми и татко ми возат кола, постојано зборуваат дека кога Јована ќе наполни 18 години ќе може да учи да вози, а јас нема. И како може јас да бидам ист човек како нив? Во училиште луѓето се чудеа дека сум била запишана во нормално училиште. Да, нормално. Што сакаа со тоа да ми кажат? Се запишав во музичко. Почнав да свирам пиано. Го засакав. Едва ја чекав да одам на час и кога ќе се вратам да ја отсвирам нешто ново на сестра ми. Некои работи ми станаа појасни. А што ако не возам кола? Јас ќе свирам клавир. Тоа никој друг не го знае добро. Училишта се чудеа како може да свирам клавир. Беа љубопитни. Се ги интересираш. Во почетокот не обрнува внимание, но подоцна почна да ми пречи. Почнав да се фрустрирам. Се прашував зашто баш мене мораше ова да ми се случи. Зашто баш јас морам да бидам различна од другите? Кога се запишувам во средно, ми велеа да не се запишувам на клавир, дека ќе ми било тешко да постигнам. Само поради тоа што не гледам. Дури на моменти почнав и да верувам во тоа. Но во прав момент се случи нешто што ми ја подигна само да верувам. И покажа дека мојот труд се исплата. 16.5.2009. Обичен ден. Како секој друг. Се спремам за настав. Седнувам на свиро. Одеднаш, штамно. Срцето почна да ми чука како да сакаше да ми излета од градите. Заврши. Аплауз. Станав од клавир, публиката се нафрли на мен. Бев збуната. Не ми се веруваше што ми се случува. Се беше како на филм. Вечерта не можев да заспиам од возбуда. Наредниот ден како ништо да не се случило. Некој ми веда, браво, вчера убава си поминала. Други не ми знаја дека сум свирала. Некој не кажа ништо. Тоа ж свати. Ништо не завршило. Успехот не е конечко. Имам уште поголема одговорност кон публиката и кон себе. Нареден настап. Се спремам. Излегувам на сцена, сигурна во себе, мислам повторно истото воодушевување ќе го доживеам. Почнувам да свирам, но рацете ми се тресат. Ништо не ми излегува, како да не сум јас. Пробувам да се поправам, но се повеќе се блокирам. Завршив. Се засрамам. Сакав да пропаднам во земја. Плачав, сакав да се откажам од пианото. Но, после неколку дена си реков, ова е само уште една животна лекција. Ова е потик за да работам уште повеќе. Па и најврвните луѓе имаат падови во животот. Оно што е најважно е да си поставам цел, да верувам во себе и да не се откажам. Да продолжам да се борам со крената глава. А ти што ме слушаш? Што мислиш? Се чудиш? Мислиш дека сум чудо? Се плашиш да ми придеш и да ми се обратиш затоа што мислиш дека не знаш да комуницираш со мене? Јас ти тврдам дека знаеш. Исто како што зборуваш со твоите пријатели. А ако мислиш дека сум чудо, повторно грешиш. Јас сум иста личност како тебе. Имам другари и другарки.
имам успеси и падам. Водам секојдневна животна борба со себе си и со околината. Но нема да се откажам. Ќе продолжам да работам неуморно, за да бидам срекна и исполната. Тоа е најголемиот успех за мене. Thank you.